Почитувани, ребалансот на буџетот ја потврдува заложбата на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија повеќе пари да завршуваат назад кај граѓаните. Со ребалансот 300 милиони денари се издвојуваат за реализација на мерката за поврат на 15% од платеното ДДВ кај граѓаните. Мерката Мој ДДВ, која е едно од клучните ветувања, дава одлични резултати. До сега, за помалку од 3 месеци, скенирани се близу 20 милиони фискални сметки, со што повратот на 15% од платениот ДДВ изнесува 2 милиони 666 илјади евра. Тоа значи дополнителен приход во секое семејство, што ќе ја подобри куповната моќ и ќе влие врз големување на потрошувачката. Само во првите 2 месеци од воведувањето на мерката, јули и август, наплатата на ДДВ е зголемена за 10% во однос на минатата година. Освен кај граѓаните, расте повратот на ДДВ и кон компаниите. Годинава, заклучно со август, извршен е поврат на ДДВ кон фирмите, кој е за 49,7% повисок во однос на 2016 година. Почитувани, како одговорна партија, остануваме посветени на реализација на мерките кои ги намалуваат трошоците и обезбедуваат повеќе пари во семејниот буџет. За нас зборот важи. Парите ги насочуваме кон граѓаните. Ви благодарам.